Ако вие дозволите да, 20 години да не успеете со сите механизми да донесете сторител кој е осумничен за тешки кривични дела и при тој и суден во отсутство, и не успеете да го донесете на територија на државата. Како да се донесе на територија? Ако имате систем, тоа другите држави многу ефикасно и ефективно го решаваат. Овде е и друг проблемот. Овде беше дадено во самото барање за екстрадиција, беше дадена гаранција дека ќе му се повтори постапката. Да. Има еден член во законот каде што вика може да се повтори кривичната постапка во рок од година дена од денот кога узнал за пресудата. И тоа беше проблем кога е узнаено за таа пресуда, нормално, бидејќи немаше достави, немаше доказ дека предметот на било кој начин дознал за таква пресуда, што е малку и чудно и смешно. Тоа е функционирање на тој систем, мораше да се дозволи повторување на постапката.